Драга колешке, повторно ништо за Кацарска и зошто ќе ја поддржите. А еве што се наведува во елаборатот од Европскиот суд за човекови права, токму во она што вие сакате да го искривите пред македонската јавност. Повредени се правото на правично судење, повреда на принципот на презумпција на невиност и повреда на правото на одбрана. Судиите при изведување на нивните должности не смеат да отпочнат со предодредена идеја дека обвинетиот на вистина го сторил делото за кое се товари, дека товарот на докажувањето лежи на обвинението и секое сомнение треба да биде во полза на обвинетиот. Очигледно тоа не било случај во предметот. Закажани се и одржани 12 судски рочишта во 20 денови и по одлука на судијата Кацарска се започнувало во 10 или пред 10 часот наутро, а се завршувало покасно 20 часот навечер. Ваквата динамика е во спротивно со прецедентното право на Европскиот суд за човекови права. Ова се што го кажав се факти и докази во однос на сите именувања избори. Токму во време кога вие сте на власт на сите овие луѓе, слободно отворете го сајтот на Републички судски совет и ќе видите кој кога е именуван. Стои цели биографии, не ви треба ништо повеќе. Благодарам.